Opština Виница му додели плакета на митрополитот Брегланички Иларион за неговата досегашна подршка во духовниот развој и ширењето на православната вера во овој регион. Признанието му беше враќено во рамки на свеченоста по повод празникот на градот Павловден. Бог ни даде заповед да имаме љубов помеѓу себе, бидејќи на светите апостоли кои што ги ставиме денес ким рече «Любете се, сакајте се и потоа ќе ве познаат дека сте мои ученици». Имаме заповед од Бога, сите ние помеѓу себе да се љубиме, да се сакаме и земјата која што ја газиме и кај што живееме, Бог ја создаде на сите нас подеднакво, да ја користиме, да живееме во мир, во љубов и во радост. Ви посакувам на сите вас многу здравје, многу радост, долг живот исполнет со сите Божи добродетели. Посакувам помеѓу нашите луѓе да има сплотеност и единство. Пофалници и ваучери од по 3000 денари им беа врачени на шесте првенци на генерацијата од четирите основни и од средното училиште Ванчо Прке. Првиот матурант, Дамјан Павлов, доделените средства ги пренасочи во хумана мисија. Би сакал овие 3000 денари што ми ги дадовте, да ги дадам во хуманитарни цели, бидејќи времењата од секогаш носеле добри и лоши моменти, ама еве сега, доколку имате информации и статус на кој на кому се потребни, ги давам со сето срце и душа овие 3000 денари кои вие мене ми ги имате насочено. Свечената седница на Советот на Општина Виница, како последна во вториот мандат на градоначалникот Емил Дончев, беше повод за негово обраќање кон досегашниот законодавен орган. Решив да оваа седница не зборуваме за ова што се случуваше изминатата година, меѓутоа сакам преку еден пример да дадеме една порака на сите оние кои ќе дојдат после нас на овие места кои што ќе раководат со Општина Виница. И сакам да ви спомнам за еден проект кој е најмалку вредност од досегашните, значи чини многу малку пари, а за мене е еден од најголемите остварени проекти. Се работи за бушотина за ископна вода во едно мало, во село Грдени, Трајановци, кај што живеат 5-6 луѓе и кои со години наназад, значи нема достапна вода за пиење, оно што е основна човекова потреба. Пред некој ден успеавме да точно да погодиме местото каде што има вода, значи сега веќе во нивните домови ќе има вода. Идејата е и пораката дека како и досега, како сите ние што се грижевме за нашите, за секој наш граѓанин, така и нашите што ќе дојдат после нас, што ќе бидат општината, да се грижат за сите граѓани на Општина Виница, бидејќи Општина Виница е општина за сите жители. Честувањето на Павловден во Виница се заокружи со литија и кршење на славскиот колач пред параклисот посветен на апостол Свети Павле.